Најважно ни беше да ги освоиме тие три бода, знаеме дека игравме против една Шкендија, една квалитетна екипа, али моите играчи свесни беа за тоа и ги остварија трите бода кои не беа најважни на овој натпревар. Па нема еуфорија, значи у среда имаме друг натпревар, нема рецепти тука, значи поквалитетна екипа сме, играме фудбал и полека ствараме еден вардар, добар вардар. We are really disappointed about the result. Навистина сме разочарани од резултатот. Се надевам дека ќе научиме нешто од овој натпревар. Имавме свои грешки на овој натпревар, но мора да потенцирам дека и главниот судија имаше двојан аршин. Во првото полувреме воопшто немаше пенал за Вардар, кој во голема мера го одлучи победникот на дуелот, а во второто полувреме пак не беше досуден пенал за Шкендија, но оставаме тоа дополнително да се анализира.